Ако некој го допре албанскиот јазик, сите албанци ќе се кренат на нозе. Али Ахмети ни испорача нова воинствена закана. Овој човек никако да се соочи со фактот дека ниту е веќе командант на УЧК, ниту е командант во владата, а прашање е дали е се уште командант и во самата ДУИ. Неговите граѓани, албанците во Македонија, на последните избори решија да го испратат во опозиција и сега наместо да дава команди, тој треба да дава одговори, или со други зборови, треба да го плати цехот за се што правил тој и неговите сопартици во изминативе декади. Прво што сакам да го прашам, што не беше толку воинствен во изминативе неколку години, кога бугарите се којдневно го негираа и се уште негираат македонскиот јазик, што неговиот министер за надворешни Османи еднаш не излезе пред јавноста и не им кажа на бугарите во лице: не ги чепкајте македонскиот јазик, цел народ ќе ви се крене на нозе. Не, такво нешто не смее да се каже. Нели тие се европска партија и ако треба за Европа и македонскиот јазик ќе го шитнат за ситна пара. Друга многу важна работа. Кој тоа побогу го чепка албанскиот јазик? Неговата употреба е многу прецизно вградена во уставот на Македонија и тоа токму како дел од рамковниот договор, кој нели моравме да го подпишеме под нишанот на пушката. Тоа што за да го срушите ВМРО ДПМН и за да направите коалиција со Заев, за да го смените името, си донесовте закон за двојазичност кој е спротивен на уставот, за тоа не сме ние виновни. Не е ниту уставниот суд виновен. Вината е ваша. Требаше да мислите каква иднина ќе има еден таков закон за кој сите, уште на времето, ве предупредија дека е неуставен. Па сега уште Ахмети го обвинува Уставниот суд дека работел под наредби и директиви на Мицковски и ВМРО ДПМН. Да не беше смешно, ќе беше трагично. За кој Уставен суд зборувате? За истиот оној чии членови ги биравте вие и СДСМ додека бевте 7 години на власт и кој во изминативе години како да беше во зимски сон. И сега кога конечно се фати за работа, вие сакате да кажете дека истите тие судии што излегоа од вашето тефтерче и тоа на СДСМ судат по директива на Мицковски, па немојте ви се молам. Знам дека болката што сте во опозиција е огромна, а стравот дека некој ќе треба да го плати и цехот за дводеценискиот криминал е уште поголем, но доста веќе со ваквите воинствени изјави. Ајде што ние веќе се навикнавме. Ајде што воопшто тие не ни палат кај албанците во Македонија. Туку со нив само предизвикувате немир кај нашите сојузници и се представувате како фактор за нестабилност во Македонија. Во моментов на никого не му треба било каква дестабилизација на Балканот, така што ако ја минете границата, сами знаете како меѓународната заедница се справува со тие кои ги гледа како закана.